сега и помалку за процент. Координативното тело за заштита на интелектуалната сопственост, како и на другите институции кои се задолжени за справување на правата на интелектуална сопственост, со цел да ја доближат Македонија до европски рамки. Испитани земји, нелиценцираниот компјутерски софтвер, кај 49 на 100 од нив отпадна, кај 34 на 100 останал на исто ниво, а кај 17 проценти се зголемил. Во студијата се наведува дека 2009 година и покрај економската криза се докажа како успешна во борбата против софтверската пиратерија. Вкупната пиратска стапка на светско ниво е зголемена од 41 процент на 43. Ова, според студијата, е во најголема мера резултат на компјутерската продажба и софтверската инсталација многу побрзо кај економиите во развој. Пиратерија за разлика